новово градот. Патуваме во Охридската мека, Светинау. Охриѓани го развиваат и планинскиот туризам. Дознаваме повеќе за Adventure Next Balkan. Оттаму во Тетово, за успешната бизнис приказна на млада тетовчанка. Во Крива Паланка ќе се запознаеме со активностите на градскиот музеј. Караванот купи куќа за млади, утре патува во Берово и Дебар, а деталите се кај нас. Гледајте ново во градот!